Од Балканското првенство што викендов се одржа во Белград, 12-годишниот Андреј Стојановски од Тетово се врати со златен медал, освоен заедно со неговите колеги од репрезентацијата на Македонија во карате. Тие се победници во категоријата на каратисти кои имаат 12 и 13 години во изведба на кати. Бев на Балканското првенство во Белград. Таму имаше многу конкуренција во кој што ја се надпреварував индивидуално и тимски. Тимски се надпреварував со моите двајца другари, пријатели. Едниот е Мерис, а другиот е исто така Андреј, и мене се вика. Беше тешко и напорно, но ете се покажа и добар резултат. Тимски бевме прво место, а индивидуално освоив петто место. На почетокот првиот меч ни беше со Босна, мислам дека беше, и ние ја тепавме со 5-0, одможни значи 5 суди, 5-0 тепавме. Вториот меч ни беше со Србија, ние тепавме 4-1, а финалето ни беше со Турција, исто така таа е многу голема репрезентација и навистина е голема чест да ја победиме неа, со, значи ја победивме со 5-0. И стварно беше големо, многу големо искуство. Од неодамна членуваш во клуб во Скопје, но сега како член на репрезентацијата замина во Белград. Да, точно така. Во минатата година, некаде во јуни-јули, додека бев во Тетовскиот клуб Басај Тетово, се префрлив од тогаш навака во Фунакоши Гичин во Скопје. Благодарение до мојот тренер во исто времено и селектор на репрезентацијата на Македонија, Стојан Андреевски, еве се постигна и овој успех. Што значи да настапува за клубот од Скопје? Со која динамика работиш? Епа вака, сакам најпрво да се заблагодарам на моите родители кои ми дават огромна поддршка, а посебно на мојот татко кој секојдневно ме вози до Скопје, секој ден буквално. А за Балканского беше напорно, значи секој ден имавме тренинзи, а инаку имаме по 3 тренинзи неделно, а за такмичарите по 4 тренинзи, од кои што вторник, четврток и сабота, а за такмичарите и петок. Иначе стварно беше напорно, секој ден по најмалку по 2 часа тренинзи, така. За да отиднеш на Балканското првенство, што требаше да поминеш тука во Македонија? Значи имаше исто пред Балканското првенство што требаше, значи тоа беше едно најризичното нешто, а тоа е да на државното тука во Македонија требаше да освоиш прво и второ или трето место за да се пласираш на Балканското. Доколку не ги освоиш тие три, немаше да се такмичам на Балканското првенство. Кој место го освоив? Јас значи вака индивидуално го освоив третото место со кое што се пласирав, но за екипно е малце подруго. Значи имаше мислам дека 4 екипи, но од екипно мораше само првите места додат, затоа и ни беше многу потешко и ние нормално го освоивме првото место, па и затоа се пласиравме на Балканското. Андреј, од кога се занимаваш со каратето и кои други успеси можеш да ги набројиш? Епа, јас се занимавам со каратето уште од моите 5 години, а има многу успеси, кои е некој се од Нико Упен во Бугарија, има исто во Чачак пред некој време беше, на државните првенства, еве сега на Балканското и уште многу други. Андреј, освен во каратето, е успешен и во музичкото образование, свири виолина. Учам во училиштето Андреја Савески Чичиш во Тетово. Освен каратето, моја друга занимација и музичкото. Дали таму имаш освоено награда? Да, исто така брзо, пред неколку недели, имаше државно, исто така државен надпревар, во кој што јас освоив 100 поени и имам специјална награда од парична награда. Македонската репрезентација на Балканското првенство се представи со 100 учесници во голем број категории.